Vime to na Otecovi, Sinovi, Sveti a Duhu. Dobro utro, dragi brati i sestri. Neka Božestvenata sveta voskresna liturgija je za duševno zdravije, za telesno spasenje, odslužena vo 15-ta nedela po duhovne, po koje što nedela se čita jedno evangelije, kako jedan zakonik, jedan učitelj od Starijog Zavjeta poprašuje Isus, izkušujući go, Gospodi, odnosno učitelje, koja je zapovjed najgorema za da je ispolna. I Gospod je kažao ta zapovjed, a ta zapovjed je vozljubio Gospoda, Boga su sve to svoje srce, duša, telo i razum, prvata i vtorata, vozljubio go bližnjo kako sebe se. Na tije tre zapovjedi se temelji celijog zakon i prorocite i moje učenje. Dragi braći i sestri, svite vije ste slušali za knjigi o kojoj što ima zakon. Naprimjer, Ustavot na Republika Makedonija ili Ustavot na Amerika ili pak pravilnikot na našata crkva koji što je blagosloven od Svetiot Sinot na Makedonskata pravoslavna crkva. I ako prelestvame takvi knjigi će zabeležiti deka tije sodržat vo sebe normi, pravila za početuvanje koje koregulira so životom na lujeto po jedna zajednica. I vo Biblijeta se zapišeni zakoni i pravila na čovečkiot život. Tije nastanale kako rezultat na toa prijateljstvo pomeđu Boga i njegovijot izbran narod. Бог им го дал на луѓето за да се раковедат според нив и да имаат правилен однос кон својот создател и кон сите луѓе на земјата. Овие закони се дадени што го ставиот завет на светиот Мојсей и се нарекуваат 10 Божји заповеди. Нив подеднакво ги почитуваат сите верници и од христијанските цркви, а и се користат во други религиски содржини. 10 Божји заповеди, ти ги кажам накратко за да се подсетиме кои се тие. Првата, јас сум Господ твојот Бог и да немаш други богови освен мене. Втората, не прави идоли или слика на се она што е горе на небото, долу на земјата, во водата и под земјата, не ги се поклонувај и не ги служи. Третата, немој да го изговараш името Господово напразно. Четвртата, спомни си за денот на твојот одмор, за да го празнуваш. 6 дена работи и заврши ги сите работи, а седмиот ден посвети го на Господа твојот Бог. Осмата, петата, почитувај ги твојата мајка и твојата татко, за да ти биде добро и да поживееш подолго на земјата. Шестата, не убивај. Седмата, не прави прелюба. Осмата, не кради. Деветата, не сведочи лажно против твојот ближен и десетата, не пожелувај ништо што не е твое, односно што е туѓо. Божјото царство, драги браќи и сестри, што ни го открил Господ Исус Христос, се разликува од сите други царства на земјата. Во него владеат инакви односи помеѓу луѓето. Богатството не се мери според количината на парите и скапоценностите кои ги посетуваме, а власта не се остварува ниту со војска, ниту со сила. Навистина, наизвед тоа царство и е чудно царство. Господ Исус Христос навести нов свет, во кој сиромасите нема веќе да бидат сиромашни, гладните ќе се наситат, поробените ќе бидат ослободени, а луѓето ќе го најдат пријателството со Бога. Е тоа, драги браќи и сестри, Божјото царство. Основен закон во кој што треба да се почитува за да се биде внатре во тоа царство е законот на љубовта. Постојат две заповеди на љубовта кои ни ги кажа Господ Исус Христос и тие се обновен од многу голема важност за нас христијаните. И пак ќе ги повторам. Тие гласат вака: возлюби го Господа твојот Бог со сето свое срце, со сета своја душа и со силот свој разум, и втората, која што е слична на првата, возлюби го твојот ближен како себе си. Овие две заповеди се скратена верција на 10 Божји заповеди кои претходно ги прочитав.
Во тие 10 заповеди се зборува за нашиот однос кон Бога и за нашиот однос кон нашиот ближен. И тоа, повеќе акцентот е ставен на нашиот однос кон ближниот отколку на Бога. Зошто првите 4 заповеди кои што ги прочитавме се однесуваат на љубовта наша кон Бога, додека вторите 6 се однесуваат на љубовта наша кон ближниот. И тајната на крстот Христос е длабока и едноставна. Таа ги содржи двете линии, ако забележате заповеди, вертикална љубовта на човекот од земјата кон Бога и љубовта хоризонтална кон секој човек, човек кон човек. И тие така заедно го изобразуваат крстот Господ. Ако ја имаме љубовта кон Бога, без љубовта кон ближниот, тогаш таа е една обична талпа која што е потпрена на ѕид. А ако пак ја имаме љубовта кон луѓето, а сме противници на Бога и не го љубиме, тогаш тоа е обична греда која што е ставена на земјата. Само споени двете заповеди на љубовта кон Бога и кон ближниот го изобразуваат крстот и нашата смислена постојање овде на земјата. Љубовта е најголемата христијанска заповед. Целата Христова наука во својата основа ја содржи љубов. Љубовта кон Бога и љубовта кон ближни. Тоа се двете најголеми заповеди кои Христос ни ги дал и ако ние ги исполнуваме, ќе ги исполнуваме и сите други Божји заповеди. Ние, ако го љубиме нашиот ближен, тогаш нема да го напредуваме, нема да го лажиме, нема да го завидуваме и воопшто нема да посакуваме ништо лошо да му се случи и тогаш секогаш ќе бидеме грижливи и спремни да се жртвуваме за нашиот ближен. Никој не може да рече дека го љуби Бога, а во срцето своје да чувствува омраза кон луѓето. Таквата љубов кон Бога, драги брати и сестри, не е искрена. За таквите светиот Јован Богослов рекол, ако некој рече, го сакам Бога, а го мрази својот брат, лажливец е. Оти, кој не го сака својот брат, кога го гледа, како може да го сака Бога, кој никогаш не го видел. И оваа заповед ја имаме од Бога, кој го сака Бога, да го сака и својот ближен. Љубовта кон ближните е доказ за нашата љубов кон Бога, затоа што во Евангелието и се вели во секој наш ближен треба да го гледаме Христос и во секој наш ближен треба да го спознаеме Бога. И одовде се поставува прашањето кој е нашиот ближен? Кого треба да го сакаме исто како што се сакаме и себе си? Наш ближен, драги сестри, е секој човек без оглед на неговата возраст, пол, вера, состојба и слично. Затоа Господ Исус Христос рекол, доколку сте го направиле ова на еден од моите најмали браќа, исто како и мене да сте ми го направиле. И за крај, сакам да ја прочитам христијанската песна и ода на љубовта која што е напишала светиот апостол Павле и ја испратил како писмо до коринскиот народ. Таа гласи вака. Да зборувам на сите човечки јазици, па дури и на ангелски, штом љубов немам, ќе бидам бакач што ѕвони или кимвал што ѕвечи. Да имам пророчки дар и да ги знам сите тајни, да ги имам сите знаења за сите работи, па и толку силна вера, што и планини да преместувам, ако љубов немам, ништо не сум. И да го разгадам целиот свој имот, да пословам телото да ми изгори, што му љубов немам, ништо не ми користи. Љубовта е долготрпелива, та е полна со добрини, љубовта никогаш не завидува, љубовта не се превознесува, таа никогаш не се горде и не прави ништо што е непристојно. Не бара своје, никогаш не се срди, не мисли зло, на неправда не се радува, а на вистината секогаш се радува. На се надева и се претрпува. Љубовта никогаш не престанува, а другото, па макар и се пророштва,
ќе престанат ако се јазици ќе замолкнат, ако се знаење ќе исчезнат. Оти понешто знаеме и сите понешто и пророкуваме. Ако кога ќе дојде совршеното, тогаш ќе исчезне и делумното. А сега остануваат три работи: верата, надежта и љубовта, од кој меѓу нив најголема е љубовта. И токму таа љубов, драги бахте и сестри и драги идни одборници, да ви биде патеводителка во вашата работа и во вашата служба, во која ќе ве води во исполнување на овие две Божји заповеди. Прво, љубовта и службата кон Бога, а второ, љубовта и службата кон својот народ, и така служејќи честно, достоинствено, не за своја слава и похвалба, туку единствено за слава Божја, давајќи пример на вистински христијани и пред Бога и пред народот, бидејќи поверената ви работа од Бога и од народот не представува власт, туку служба и единствено служба на Бога. Нека Бог ви помогне во тоа да ги надминете сите искушенија кои што веруете и ќе дојдат, за да оставите добар белег за сите наши идни поколенија. Нека Бог ве благослови вас и сите кои прислужуваат и помагаат во оваа црква на било каков начин. Амин.